Реализирајќи го годишниот план за активности, Клубот за планинарски спортови Москито успешно го спроведе најавениот планинарски марш на Плачковица. Одличните временски услови им одеа во прилог на 13-те планинари, членови на клубот од Кочани, како и гости од Виница и Куманово. Патеката, долга околу 22 километри, тие ја поминаа за околу 7 часа, при што немаа поголеми проблеми. Со оглед што турата се смета за една од полесните, пешачењето до врвовите Чупино и Бел камен, кои се едни од повисоките на Плачковица, им овозможи на учесниците да уживаат во искачувањето. Питомата природа на нашата планина им нудила одлична рекреација, но и можност за берење див лук и одмор на пролетното сонце. За идниот викенд пак од Москито најавуваат уште еден планинарски марш што ќе се реализира низ Осоговските планини со искачување на врвот Китка. Се работи за патека долга 37 километри во двата правци, а собирното место за тргнување е плоштадот во Кочани, од каде со автомобили ќе се оди до местноста Крушка, каде што ќе започне турата. За сите учесници е обезбедено планинарско гравче во манастирот во селото Небојани. Заинтересираните за учество на маршот треба да се пријават кај претседателот на Клубот за планинарски спортови Круме Цеков.